Ноќеска на полноќ истече рокот за пријавување на болни и изнемоштени лица кои сакаат да гласаат во домашни услови. Во канцелариите на Општинската изборна комисија во Кочани, преку уредно доставени апликации на имејл адреси со директна достава на лекарска документација, извештај од специјалист дека лицето е болно и немоќно и дека не може да ги извршува своите основни животни функции, активно решение за користење туѓа нега или решение за користење мобилност, се пријавиле 173 лица, кои своето право на глас ќе може да го искористат на денот на претседателските и на парламентарните избори на 23 април и на 7 мај, информираше Билјана Гицева, претседател на Општинската изборна комисија Кочани. Од утре до 22 април на полноќ кампањите за претседателските избори и за парламентарните избори се преклопуваат, а кампањата за парламентарните избори ќе се одвива и за време на молкот на претседателските избори. Владата на седницата одлучи дека 24 април среда и 8 мај среда ќе бидат неработни денови за сите граѓани на Република Северна Македонија заради непречено спроведување на изборите за претседател на Република Северна Македонија и изборите за пратеници во Собранието на Република Северна Македонија. И овие два неработни дена нема да се обработуваат.